Над 30 полициски службеници од Кочани денес ја покажаа својата хуманост. Одржана е првата од неколкуте крводарителски акции кои полициската станица во Кочани ги планира и реализира секоја година. Имаме изготвено планови и програми за секоја година, така и за оваа година, 2018 тековна, оваа ни е прва крводарителска акција која спроведуваме. Во текот на 2018 имаме по планови и програма предвидени уште две крводарителски акции. На секои 3 месеца, тоа е 3 до 4 месеца, се спроведуваат акциите. Традицијата да се дарува скапоцената течност во оваа институција ќе продолжи и во иднина. Ова не се само надежи на организаторите, туку и реални можности, зашто интерес за крводарување има од страна и од на новите генерации службеници. Голем број од полициските службеници кои се сега засновано, млади полициски службеници кои имаат заснован работен однос, се интересираат, доаѓаат и доброволно сакаат да даруваат крв, така да се настојуваме во иднина да има некој, па и нас да не замени као крводарители, да има и млад потенцијален кадар кој што ќе дарува крв. Најголем дел од заинтересираните млади полициски службеници во склоп на овие акции крв даруваат за прв пат.